U svet izvonredno bogata i plodonosna 50-godišna kulturna aktivnost, го развиваше семето на македонската култура широм светот, докажувајќи ја упорно и аргументирано многовековната македонска цивилизација. За своите извонредно големи и непроценливи заслуги, Томов децении наназад добиваше неразлични ордени и признанија, но секако меѓу попрестижните може да се вброи она што го добиват Обединетите нации, орден за хармонија меѓу народите, како и она највисокото што се доделува за исклучителни заслуги за американското општество, медалот на честа Елис Айланд. Ова признание има чест на своите гради да го обесат неколку председатели на САД, високи светски, културни и спортски работници, на прсти избројани сенатори и конгресмени. Погребот ќе се изврши со највисоки државни почести на градските гробишта, а се очекува да говорат истакнати политички и културни дејци од државата Њу Џерси, истакнати членови на македонската диаспора, почесниот конзул на Република Македонија во оваа држава, како и негови ученици од меѓународно афирмираниот фолклорен ансамбл Томов, што самиот го формира. Инаку повеќе за животот и делото на нашиот Томов ќе имате можност да проследите во документарниот филм кој ќе го емитуваме веднаш по Дневникот. Има луѓе предодредени, надарени. Целиот живот го минуваат во создавање, во творење на нешто свое, нешто автентично. Го живеат својот животен сон, реалноста поделувајќи ја со својот народ, без кој сонот не би постоел. Таков е нашиот јунак. Човек неуморен со неверојатен творечки дух, скултор, вајар, публицист, уметнички кореограф, основоположник на бројни македонски фолклорни асоциации. Со еден збор, успешен амбасадор на македонското културно творештво на тлото на САД. Едноставен, скромен, човек од народот, достоинствен и горд на древните македонски традиции. Ѓорги Томов. Како и секој друг човек или дете, така и јас, по едно подолго живење од раѓањето во Струмица, негде околу 45-та година цела фамилија моја од Струмица се пресели во Скопје. Така да денес, кога ме прашуваат од каде си, јас велам од Скопје, затоа што поголем дел од својот живот го поминав таму. Во Скопје имав прилика да завршам мала матура и се запишав во средно техничко школо Шумарско градежен одсек, кој го завршив 52 година. Потоа бев една година во војска и повраќањето од војска, бидејќи веќе пред да одам во армија, играв една година во Кочорацин културно-уметничко друштво како фолклорист. Тогаш на аудицијата што беше распишена во Танец се пријавив и имав таа среќа да ме примат во Танец. Во тоа време директор на Танец беше Емануел Чучков, кој беше многу задоволен од мене. Ме викна во канцеларијата и ме праша каква школска наобразба имам, каде работам, што правам. Во кратки црти му објаснив дека работам во Буици, проектанско биро за Буици, и тој ме праша каква ми е платата. Јас му реков,
da kažem, ja sam zaboravio svega, ama okolo, da kažem, 3000 denari. I to je reče, ajde svega, vika, obliči se ubavu i da se odiš doma i jutra dođiš na rabota. Uvikam, kada je na rabota? Vika, tamo kaj što raboteš, ama uvikam, pa ne li me primješ te tuka? Te primješ me i ne te primješ me. I jaz bev malko voznimeren i ljut i go prašam da mi kaže razlogo zašto je. On me praša da li imam tatko i majka, da li ti je rabotete. Ja sam rekao, ne, vika, jaz ga izdržao. Vika, dete moje, vika, ti, vika, imaš tamo 3000 denari, a jaz ne možem da ti dadam ni 1500 denari plata, vika. Su taja plata ti neke možeš ni ti da živiješ, ni tvoje tatko, ni majka. Ja mu vikam, nemojte da se sekirate, jaz kad se snajdam. Ljubav tako, folklor beše toliko golema, da taj pobedi i toj sakal ili nekel, jaz ga ispolnim site uslovi da vidim člen na tanec i moj od život počna od novo. Baš to što je na tanec 54. godina. Taka orijentiran prema igrate i pesmata, moj život totalno se promeni, postanav drug čovjek, ko zasakao makedonskiot folklor, go zasakao uopšte folklorot i se koncentrirao da bidam što podobar igrorec i pejač. Po 62. godina, prva godina, se zapišem na Više pedagoška akademija, završiv vajarski ocek vo klasot na Ljupčo Stefanovski vajarot. I potom 62. godina konkurira vo Belgrad na likovna akademija, kada ne me primija. Međutoha, međuvreme rabote vo kulturni umetnički društvo vo Belgrad, togaš me vide direktorot na ansambolot Lado, Zvonko Levaković, i toj me pokani dodam da bidam člen na ansambolot Lado. Ja sam malko se predomislovao, otidov prvo nekoliko meseci vo Francija, vo Pariz, da provožam mojte studiji. Međutoha, posle zemljetresot vo Skopje, ja se vratim nazad, i tako postanav člen na Lado. 67. godina na Expo 67 vo Montreal, bev so Lado, potoa dojdevme vo Amerika, kade i imav viza od amerikanskata Lada da ostanam za jedna godina. Ostanav da studiram vajarstvo i rabotev vo Sculptor House. I tako mislim deka moj život će bide promenen, deka jaz će se otkažem od folklorot i će se posvetam na vajarstvo. Međutoha ne beše tako. Ima prilika vo toa vreme da vidam na televizija pogolem broj kulturne aktivnosti, među koji beja i nekoj etnički parade na 5. avenija, na 6. avenija, koji vozbudija jedan pogolem interes kaj mene i ušte novo pečen dojdem vo Amerika, se nose su ideja da jedan den i nije Makedonci, da imamo makedonska parada na 5. avenija. Jedni takvi motivaciji, jedni takvi želbi mi dadova što velati krila da ostanam i da počnem aktivno da rabotam za prezentiranje na makedonska nacija vo Amerika. Đorgi беше еден од првите македонци тука, што ги запознаваше американските личности со наша македонска култура, со особено со фолклорот. Заправо немаше доволно македонци да ги учи, тој примаше по универзитетите во Нјујорк, во Колумбија и Нјујорк универзити, земаше родени американци и ги учеше да оро да играат македонско и песни да пеат македонски. Исто во 80-та година Ѓорги, со под влијанието на Ѓорги во Њујорк Универзити, се стави македонскиот јазик да се учи како предмет благодарение на него. Во 1975 година под покровителство на Алберт Кеј, асоцијацијата ја основа Сдружената фолклорна фондација и ја нејзин председател. Во неа ги вклучува сите фолклорни друштва од словенските етнички групи и оваа културна институција влегува во склопот на културните активности на Соединетите Американски држави.
во исто време станува коорганизатор и активен уметнички раководител на ансамблот Гоце Делчев при Македонската православна црква Свети Кирил и Методи од Пасаик, Нью Джерси. Какво е значението на овие деца да бидат вклучени во фолклор? Не е да ги направиме да бидат професионални играоци, туку во нив да вникне една нитка, еден никулец, да си ја познаваат својата татковина, да си го познаваат фолклорот од каде се дојдени неговите родители или нејзините родители. Тоа понекогаш е поважно. Денес, јас не знам дали они се свесни што прават. Ма утре, кога ќе пораснат, они веќе ќе знаат кој се, што се, каква национално се и што може да направат за своето. Господинот Ѓорги Томо е активен член во нашата Македонска православна црква Свети Кирил и Методи. Имеју другото е кореограф на нашата игрорна група, која што работи при нашата црква, Гоце Делчев. Долги години ги подготвува наши млади рожби, што се раѓаат овде во Соединетите Американски држави. Меѓу другото, до сега има поминато над 5-6 млади генерации, кои што еве оваа година имаме на младите и за прв пат имаме деца кои што ќе тропат и ќе свират на наши македонски инструменти со заслуга на господинот Томов. Господинот Томов е личност која што е од голема важност во нашата заедница и од голема важност, ќе речам, на црковниот, националниот, фолклорниот бит македонски, бидејќи преку песната, преку орото, преку носијата го репрезентира нашиот бит македонски. Неколку пати има настапено во Обединетите нации со нашата игрорна група Гоце Делчев при светските здруженија и меѓу друго при лицето на сите нации, каде што и минатата година беше орденуван од Обединетите нации како човек кој што стварно дава се во своите граници на можноста да презентира нашата македонска нација. Така, почнав тука, потоа за неколку години, кога добив поголема популярност, имав голем притисок од младиот американски свет. Тие школувани деца кои завршуваат коледжи и факултети, они си обезбедуваат животот материално, меѓутоа на нив им фали нешто да имаат една друга активност, а таа активност за нив беше изучување и играње на фолклор, да кажем интернационален фолклор. 74-та година го формирав мојот фолклорен ансамбл. И од 74-та година па до 98-та година, 5 години, 3 години, тие постоева и беа многу активни, дадоа преку 350 концерти во Америка, во најголеми сали,
preko Carnegie Hall, Lincoln Center i tako nataka, patuvao po cijela Amerika. Čak gde smo nagradeni, da kažem, od United States government, da budeme prisutni na svečano otvaranje, zatvaranje i učestvo v olimpijsko veselo v late classes 1980. godine na zimske olimpijske igre. To беше jedan specijalan golem dostrel i jedno golemo zadovoljstvo ne samo na mene, nego i na svite moji členovi u ansamblu. Ne samo to, nego specijalan avion dojde od LaGuardia da ne zeme, da ne odnese tamo i da ne vrati nazad. Ансамбло Томов во своето 25-годишно постоење има постигнато огромни резултати во ширењето на македонската култура. Секоја година има одржувано од 6 до 14 концерти во непознатите светски сали, како што се Карнеги Хол и Линкон Центр во Њујорк, во Бостон, Вашингтон, Чикаго и многу други поголеми и помали градови во САД и Канада. Гостуваат на повеќе телевизиски станици во САД, непознатите весници Њујорк Таймс, Dance Magazine, Daily News, Riverdale Press, Dance Review, Ballet News, The Times Herald и Arts и други без исклучок уште од 1974-та, па до денес даваат највисоки оценки за кореографијата, беспрекорната техника на изведување и одушевувањето кое го предизвикува ансамблот со изворните ора и песни од Македонија. Ja sam mnogo dragan da bidam tuke i da vidim deka vi napravite nešto na George. George je vrlo poznat tuka. Mnogo je rabot za makedonski folklor i kako artiz. Ljudi svite tuke znaje George. I mnogo... Ja lično mnogo mi bendisa, George. Mi smo bili prijatelji već 20 godina ili pojke. Ja znam makedonski, ja bih u Makedoniji od 65 godina do 73 godina. Po leto, pet pati i na Fulbright svadbeni običaj. Naročito v Peštani. Ako ima neki peštanci tamo, možda, ja sam čičao Bob. Bobi, ima još kino Bobi tamo, ne znam, nismo bili dobri za to vreme. Ja nisam imao razlika od toga do svega da se vrni. Ama kje vrnim je, uši kje se vrnim na Makedoniju. I ako ja nisam Makedonac po srcu, ja sam Makedonac. Znaš kako srce razigra po pesuta. Tako moje srce razigra, koga čujem makedonska muzika. I mnogo iskam da igram. Ja mnogo sakam da igram. I ljudi, mnogo mi se prijatni makedonci ljudi. Ja koga bih tamo, ti je mnogo, mnogo prijatno za mene. Zato. A Makedonija i makedonski folklor ne samo da je prisuten, nego kada kažem jedna ubava izreka koja je slušam počesto od Amerikanci. Veliko je, kad čujem makedonska muzika, vika tuka vo srce to me udara, vika. Ne možem, vika, sum vozbuden, vika. Makedonsko devojče, more sokol pije na Barbarot, Bitola moj roden kraj, Berovka, Ratevka, Sedenka, Belasičko oro, Crnogorka, Čučuk. Site tije ora, oni i po ime mi gi kažuvat i se poshiteni zaista za toj folklor. Велат дека мелосот и музиката е толку близка до нив, да чим ја чујат одма нешто ги возбудува. И ги прашав, зашто не ги возбудува
irskata muzika ili zašto ne vozbuduva mađarskata muzika. Imaš odgovor, vika, i ta je vika mnogo dobra, i ta je odlična, vika, ama ne je toliko topla. Nema, vika, vaša ta vika muzika ima jedno galenje, jedno ljubuvanje, vika, nešto čustvitelno, vika, se rađe natre. Vseki slučaj, moram da priznam da v toj period, da držam tije predavanja, ja sa napravio jedna ploča Macedonije, Folk Dance and Songs, i ta ploča, svekoga ško ode v tije klubovi, ja ostala kako poklon, za da možat oni i da gi izučuvat naši te igri i da ne zaboravat. Takve jedne spomeni i den denes ostaje glabok koren kaj mnogo pogolem broj na Amerikanci koji ušte se namogljaju slobodni da mi telefonirat i da me prašat kako sam, da li ušte učam i da li predavam folklor i taka nataka. Se stvori jedna ubova družina, jedno ubovo semejstvo, da kažem, koji preko mene je za Saka i Makedonija. V ansamblu pomina i poveće od 200 členovi. Jedan kurzitet je to što ti Amerikanci solidno dovajgenje v Tomov ansambl formira jedna familija koja se vikaše Tomovi. I oni kako takvi, među njih se zapoznala maški su ženskite, se isključuje bračni parovi. Od 18 bračni para, koliko se slučaje, imam 37 grandchildren. Dečinja. Sreken sam i den denes tije mali dečinja mi se javuvat, hi Uncle George, and so and so. Tako da imam jedna prekrasna familija. Георгий Томов е еден од нашите познати македонски хореографи. И можем да кажем дека он е најзаслужен во оваа наша македонска средина. Па како што реков, учествувањето негово со нашиот македонски фолклор, кој е еден од светот од најбогатите и најпознат, тој успе на некој начин да не артемира како фолклор, не само нас македонци, дека како македонци, него како македонци, со една голема етногенезност, која со време одавна, како голема древна и светла мајка Македонија, ја на некој начин не прикажува во него. Јас имав една малку поголема среќа, веројатно од повеќе други наши македонци, да со моето довајдење по многу кратко време имав прилика да се запознаам со господинот Алберт Кеј, кој има своја менеджерска куќа и кој представува поголем број на уметници од цел свет. Во нашето долгогодишно познанство тој ми помогна многу да можам многу други работи кои имаат административен карактер да ги запознаам и да се запознаам со една структура во Америка каде менеджерството како представништво голем број уметници е многу важно и дека денес нито еден уметник не може да склучи договор со ниједна сала ако он нема менеджер кој го представува. Во Америка постои една прекрасна книга која се вика Musical America. Таа искочува секоја година поеднаш. И овде во Америка е нарекуваат Библија за уметноста. Тука во неја се во главном сите музичари од секој инструмент, оперски пејачи,
секакви организации од цел свет кои представуваат или се представуваат да се бидат представени во светот. Јас, на жалост, во таа книга, бидејќи ми е секој ден во раката и не е употребуван за мојата секојдневна работа, во интернационалниот дел најдов само две македонски представништва да бидат рекламирани во светот. Тоа е Охридското лето и радиотелевизија Скопје. На жалостна слика. Тоа е не жалостно, него да се плаче. Јас се надевам дека во Министерството за култура постои таа книга. Ако не постои, еве јас преку вас ќе ви ја поклонам, ќе да им ја дадете, нека ја разгледат и нека видат дека во Македонија има огромен број на фестивали кои се анонимни во светот. Тие треба да искочат од својата анонимност и да бидат присутни за секого од цел свет. Вие не знаете дека на Валандово може да ви дојдат 100 до 200 љубители на фолклорот од Европа и Америка да ги слушаат тие нови творби. Вие не знаете дека на Илинденски денови може да ви дојдат 500 души да гледат тој прекрасен македонски изворен фолклор. Вие не знаете дека на Охридско лето, па Скопско лето, па да не кажам, еве два збора ќе кажам за оперските вечери што ги имате. А тоа е жалостна слика што аз слушам дека е запоставено. Вие преку ваши организации, дали женски или машки организации, клубови, любители на операта, ќе може да направите да страни државјански фирми донираат пари да издржуваат таа мајска вечер и да можат да дојдат и од Европа љубители да ги слушат тие оперски певци кои ќе бидат во програмата. Знаете ли, вика, ве молам колку можете ви да направите. Денес Македонија да влезе во Европа, мора да и кажете дека имаме и култура, дека знаеме и да организираме, дека имаме можности, имаме квалитети. Слушам многу лоши работи за вашиот джез фестивал. Джез фестивалот во Америка го знаат, ама вие не го рекламирате. Цела Европа го знае. Рекламирајте го да ви дојдат туристи, љубители да го слушаат. Само на тој начин вие ќе можете да просперирате. Јас се надевам дека еден ден сите овие што доаѓаат на положај да бидат министри за култура, дека треба да се најде едно равноправно место со сите други гранки, за да можете да ја презентирате Македонија. Јас малку подолго време со голем труд вложувам да се направи една институција во Њујорк кој ќе биде представништво на сите културни уметности во Македонија да одат во светот. Една таква институција која ќе има една мала канцеларија во Њујорк ќе може да ги презентира не само овие групите, ансамблите, пеачи, инструменталисти и тоа, и уметници, и сликари, и скулптори, и се што постои во Македонија. Само мораме малку посериозно да се зафатиме, мораме малку, ако треба 5 центи или 5 денари да се дадат повеќе на културата, да се дадат, за да може тоа да се презентира. Ние на крај крајава, јас гледам тука Литвија, Литвенија, Словакија, Словенија се воведно застапени, тие си имаат своји представништва, па ние, проштавајте, ама ни по ништо друго не сме пониско од нив. Ние имаме квалитетни уметници кои можат да се растворат во светот и да ја презентираат нашата Македонија. Ние имаме позадина, имаме богата позадина, историјата е на нашиот грб позади и не бутка, за да можеме да искочиме. Мене задржува. Другите немаат ногу да ги буткаат, ама тие си прават. Самите си прават. Самите се буткаат, а нас не бутка историјата и уметноста. Јас, вие ќе ми проштавате, ама сакам
Mene celio život što sam u Amerika mi je posveten da možem na jedan ili drug način da je prezentiram taj makedonska kultura tuka. Stapovom kontakti sa raznim institucijama, gledam da predstavam mnogo makedonski umetnici tuka u Amerika. Oti znam glavoko znatre da mi imamo mogućnosti, da imamo kvaliteti, međutim naša organizacija je mnogo slaba. Mi je dole nekako proštavajte, se dovagat na položaje, ama čim se dojde na položaj, smrznuva, nema rabota, nema aktivnosti. Treba da se malko i drsko postavlja od nekoj raboti, treba da se šovelat Amerikanci, da puš, puš, treba da se raboti, ne može da je godinite izminuvat, nije se zastanovome, sve tapkame po mesto. Dajte, izlezite na dvor od Makedonije, imate so što da se popalite. Nam je prekrasni raboti. Značajno je da se napomene i publicistička dejnost na Tomov, koja što neminovno doprinesuva za ponatamošno širenje na makedonskoto nasledstvo na ovije prostori. To ima objaveno povete publikaciji koji najčesto sodržat reportaži za Makedonija, nezinite ubavini i kulturno-istorijski vrednosti. Ima jedan folkloren magazin koji se vika Viltis ili Nadež, prevedeno, koji izleguva во 60.000 примерци во Денвер, Колорадо. Газдата на тој магазин ме замоли ако можем да направам една репортажа за македонскиот фолклор и за Македонија воопште. Таа репортажа е напишав, таа е испадна 73-та година и после неколку месеци бев повикан во Југословенскиот генерален конзул. Финланд, Недерландс, и група D, груп D, Скотланд, Латвија, Белгиум, Ингланд и Айленд. А сега го повикувам градоначалникот на Обштината Аеродром, господинот Југослав Зиберовски,